Има сомнеж дека блокадата на македонските возови во Грција е со политичка заднина, изјавува менаџментот на Железници. Оттаму резервирани околу најавите дека од утре ќе се нормализира железничкиот сообраќај. Велат дека истиот одговор го добиваат веќе со денови. Официјално блокадата се должи на штрајк на грчките превозници. Грчките власти сѐ уште не ги пропуштаат македонските возови. Помина ветениот рок од јужниот сосед дека блокадата ќе заврши и железничкиот сообраќај ќе продолжи, но одминува веќе и шестиот ден како трае застојот, а грчката железница одговара дека не се пропуштаат возовите, за да не се создаде безредие во сообраќајот. На апелот од Грците чекаат 300 македонски вагони и уште толку од соседните земји. Првиот човек на Македонски железници Благоја Крстевски вели дека досега реагирале неколку пати, но одговор сѐ уште нема. Од 24 часот на 11-ти не почна сообраќајот, се пролонгира, значи се продолжи транспортното ограничување и ние во тие денови на тоа транспортно ограничување имавме многу намален обем на бруто тонски километри. Крстевски не исклучува можноста дека застојот можно е да има и политичка позадина. Се жали дека намалениот превоз сериозно реагира врз буџетот на Железници. Тука има една нелогичност, таму штрајкуваат камионџиите, постои можност да камионџиите исто учествуваат во тој дел, во дестинации каде не се поврзани со железнички пруги, да треба да се употребат камионџиите, ама не може да се разбери да се блокира цел сообраќај. Значи, за штрајкот на камионџиите да настани блокада на целиот сообраќај на коридор 10 кон Гевгелија. Последната најава од грчката железница стигнала денеска дека од утре ќе престанат блокадите, но од македонската страна не се многу оптимисти. Освен Македонски железници, деновиве во загуба се и останатите земји од регионот кои го користат коридорот 10.